Странски дипломати, македонски и бугарски интелектуалци седнаа на маса во обид да најдат формула за помирување меѓу Скопје и Софија, смирување на тензиите и одблокирање на евроинтегративниот процес на Македонија. На конференцијата во организација на Евротинг, фокусот беше ставен и како европскиот пат да не биде заложник на отворените историски прашања меѓу двете земји. Наместо разгорување на националистичката реторика, според бугарските професори, потребно е смирување на историскиот наратив. Дел од бугарските интелектуалци проблемот го гледа и во отворањето на бугарските клубови со спорни имиња. We can make these parallels between Bulgarian Macedonian case and other case of historical debates in Europe after the Second World War. So, nevertheless, we can use these cases in order to try to normalize our historical narratives. For example, the Bulgarian side could take some examples from the German side and to take the responsibility for the deportation of the Macedonian, Asian and the Piro district Jews in March 1943. За съжаление, смятам, че отношенията в последно време много се влушиха. Особено с инициативите за откриване на тъй наречените културни клубове от двете страни. Всъщност оказа се, че те са мероприятия за провокация. С жалост ще споделя, че България започна. Тоест от българската страна дойде началото на тая провокационна кампания. Македония отговори, което също не е вреда на нещата, но отношенията в момента са може би на дъното си. Аз смятам, че вписването на българите в устава на Република Северна Македония е абсолютно безмислено мероприятие. Тоест, и с и без него България трябва да позволи преговори на Северна Македония за Европейския съюз. Помирување меѓу Скопје и Софија може и треба да има, согласни се и македонските интелектуалци и експерти. Наместо да им се дава простор на провокативните изјави од бугарските политичари, велат потребно е да се слушне гласот на разумот на умерената јавност во Бугарија. Треба да бидеме многу помалку обременети со тоа што зборува Джамбаски од страната на Бугарија и да не ја третираме Бугарија само низ призмата на тоа што го зборува Джамбаски, но многу повеќе да ги бараме тие гласови како што се на пример Стефан Дечев и Димитар Атанасов кој ги поканивме денеска, а има уште многу такви кај нас. По двегодишното вето, Софија Лани даде зелено светло за почеток на преговорите на Македонија со ЕУ, кое е условено со внесувањето на бугарите во уставот. Кога и дали тоа ќе се случи, останува неизвестно, особено по последните најави од Бугарија дека блокади се можни и во иднина.